Во тек се градежни активности на градската гробишта во Струмица. Се бетонираат патиштата, а потоа и пристапни патеки, се со цел да се овозможи гробиштата да бидат почисти и полесно да се одржуваат, а граѓаните да имаат подобар пристап до гробните места на своите починати. Поставени се рабници во должина од 500 метри должни. Досега имаме бетонирани улици во должина од 170 метри или купно 500 метри квадратни. Остаткот за бетонирање е предвидено да заврши до крајот на летниот период, до крајот на август, во зависност од временските услови. Купната должина на улиците кои ќе бидат бетонирани е околу 350 метри или околу 1000 метри квадратни. Освен подобрувањето на патната инфраструктура на градската гробишта, секојдневно се работи на коса и на тревата околу гробните места и пристапните патеки. Отпадот се собира секојдневно и сите други активности се одвиваат тековно. Ги замолуваме граѓаните за разбирање да го почитуваат редот во гробиштата, да го оставаат отпадот во корпите за отпадоци, се со цел работите да се одвиваат тековно. Уште една активност на јавното предпријатие Комунарец е изградба до крајот на годината санитарен чвор во новиот дел од гробиштата на град Струмица.